Топлото време ги вжешти сирените на амбулантните возила. Полни раце работа имале екипите на итната медицинска помош за време на викендот. Доктори интервенирале при колапси на јавни места, но имало и јавувања за пациенти со мозочни удари. Повеќето биле повозрасни граѓани, велат од брзата помош. Високите температури на стартот од летото може да предизвикаат сериозни проблеми со здравјето кај граѓаните, пред се кај оние кои од изладени возила и простории излегуваат директно на жешкото сонце, велат лекарите. И на јавни места, со слошување, со паѓање на крвниот притисок, колабирање, така да летото и зголемените температури си го носат тој ризик на кој што граѓаните се изложуваат, пошто и променливо е доста времето, се жалат на болки во зглоб и во коски. Пациентите со плутни заболувања, со гушење, со се знаат да има и мигренозни болки исто така. Мозочните удари се при променливото вакво време исто доста почести. Доктор Сотировска апелира да не се излегува во пладневните часови, но и да се внесуваат големи количини на течности за да може граѓаните да останат хидрирани во текот на летните денови. Да имаат полесна исхрана, повеќе течности, да се избегнува консумација на кофеин, значи често пиење на кафе, на алкохолни пијалоци, исто така да се избегнува. Топлото време неретко е причинител и на цревни инфекции кај граѓаните, поради што се полнат ординациите на матичните доктори. Затоа докторите апелираат храната да биде свежа и добро приготвена, а месото и млечните производи да се заменат со свежо овошје и зеленчук.